Заради новите 14 случаи, со што вкупниот број на корона позитивни прилепчани се искачи на 74, на повик на градоначалникот Илија Јовановски, утре во Прилеп доаѓаат Шекеринска, Османи и Сугарески. Ќе се бара, покрај присуството на полицијата, засилена ургенција и од војската, но и воведување на нови, подрастични мерки за сузбивање на заразата. Ќе побарам поголема вклученост на армијата за спроведување на мерките и препораките на владата и Министерството за здравство. Мора да го спречиме групирањето и гужвите, посебно пред банките и маркетите во нашиот град. Меѓу новозаболените има уште тројца здравствени работници, а меѓу нив и еден лекар, со што нивната вкупна бројка достигна шест лица со двајца лекари. Според епидемиолозите, Прилеп е во втората фаза и бројот на заразените бил во рамките на очекуваното. Сѐ уште очекуваме пораст на бројот на заболени. Сите работиме, значи, на тоа да тој раст не биде толку остар, нагол. Инаку, вчера Прилеп го имаше и првиот починат пациент од коронавирусот.